Работниот однос помеѓу работникот и работодавачот се заснива со склучување на договор за вработување кој треба да биде подпишан од двете страни. Со склучување на договорот за вработување и со стапување на работникот на работа, работникот започнува да ги остварува правата од работен однос кои што се утврдени со закон и колективни договори. Доколку работникот нема склучено договор за вработување со работодавачот, во тој случај тој работи незаконски, односно неформално или познато во јавноста како работа на црно. Во однос на прашањето за отказен рок, со постојните законски прописи е предвидено договорот за вработување, работникот и работодавачот да можат да го откажат во законски утврден или договорен рок, значи договорот за отказниот рок може да постои само во случај кога има подпишан договор за вработување, што не е како во наведениот случај. Доколку работникот кој што работи без договор за вработување го најави своето заминување од работа, а за кој што, како што рековме, нема склучено договор за вработување, во тој случај работодавачот нема основ да бара од работникот да работи дополнителни денови, кои денови тој би ги сметал како отказен рок, и тоа значи дека тој бара од него и понатаму тој да работи незаконски, односно неформално. Она што треба да го знае работникот, дека при секоја работа со работодавачот треба да има склучено договор за вработување.